Основното училиште Свети Кирил и Методиј од Кочани во рамките на проектот за претприемништво и претприемничко учење во организација на Фондацијата СЕЦЕЛ минатата недела престојуваа во Белград, каде што направија посета на две основни училишта вклучени во овој проект. Ние во текот на минатата недела реализиравме посета на две основни училишта од нашата соседна држава, Република Србија, каде што разменивме искуства заедно со нашите колеги, како и на кој начин се спроведува овој проект кај нив, во нивната држава, во нивните училишта, а како и на кој начин се спроведува овој проект и во нашите училишта. Во рамки на оваа посета, ние посетивме две основни училишта. Во текот на првиот ден го посетивме основното училиште Свети Сава, каде што имавме можност да видиме како учениците од ова училиште, заедно со нивните наставници, го реализираат проектот за претприемништво и претприемачко учење. Тие сето ова го претставија на часовите по хемија, каде што ни покажаа како и на кој начин со материјали, односно субстанци кои што ние ги користиме во секојдневниот живот, може да се произведат одредени производи кои тие понатаму може да ги пласираат на пазарот и, се разбира, како резултат на пласманот на овие производи да извлечат некој економски бенефит како за себе, така и за своите училишта. Во текот на оваа неколкудневна посета на овие училишта, ние имавме можност да размениме доста искуства со нашите колеги од Република Србија и да ги споделиме и нашите искуства во реализацијата на овој проект. Овој проект во основното училиште Свети Кирил и Методиј се спроведува од 2014 година преку континуирани активности во неколку училишта од нашата држава со вклучување на наставата и вон наставата.